ima mnogo dilemi okolo toga da li je izbrkan od Makedonije ili dobrovoljno ima zamjenu. Nikako ne izbrkan, ne može to da se razgovara, to se izmisli si. Venko si pobara redovno pasoš, evo, Krste Srvenković piše o svoj te spomeni, deka u razgovor na Todor Živko so Josip Broz Tito, dogovorno je da ne se pravi, no da bide autor od, ne li zamolen u Bugarija, da ne širi anti-jugoslovenska propaganda ili anti-makedonska, no to i to nego stori. I to su pomoćna država ta. Znači, dobrovoljno se zaminuva Bugarija. Tako što ta knjiga Krvta voda ne bide, ovo je 71. naračana, među to, s obzirom na razni, ne li, politički odnosi Jugoslavija-Bugarija, ta je postojano odlagana, stopirana. Duri prvo to izdanje je povlječeno od prodažba. Ostanale samo nekoliko primjeraca, gdje nema veće, reče se nivo bibliotekite. No, второ to je bukvalno istovetno preizdanje. Tamo je apsolutno, 100% antimakedonec. Останете со нас и по рекламите, опростоите крајот на нашата вечерашна емисија на тема Венко Марковски, контраверзите на една животна политичка и литературна кариера. Ние денес се сочуваме со одредени процеси кои луѓе од типот на Лазар Кулишевски, на Блаже Коневски, на одреден начин се оцрнуваат во македонската јавност кои црни ѓаволи. Луѓето во чие време е направена македонската православна црква, направена македонската академија на науките и уметностите, македонскиот народ добива статус на равноправност во рамки на тогашната Југославија, се на некој начин тие црни ѓаволи кои уништувале или ја србизирале Македонија. А луѓето кои на одреден начин се одродиле од македонскиот род, како Венко Марковски, се всушност жртвите на таа нивна политика. Дали е тоа вистина и дали историјата треба да го дозволи тој процес. Гледате денес каква абсурдна ситуација. Значи луѓето кои останале во Македонија да живеат, кои може направиле идеолошки глупости, идеолошки злодела и така натаму и така натаму, меѓутоа учествувале сепак во формирање на Народна република Македонија, учествувале во формирање на Македонска православна црква, Македонска академија на науки и уметности, тие луѓе се сарбомани, изроди на македонскиот народ, а сите овие што се откажа од сите овие работи македонскиот народ, црква, академија на науки и уметности, тие се на некој начин одсликуваат со фини историски пастелни бои, па биле жртви, па не знам, системот ги натерал и така натаму. Гледате, која е тоа абсурдна ситуација која навистина не можам да дефинирам поинаку, освен како предаство на македонскиот народ и идентитет. Знаете како, сепак, поопасно од комунизмот е и антикомунизмот. Знаете, кога ќе навлезете во критикување на сето оно што било во еден систем... Што би рекол Хавел. Да, и настојувате тоа да го прикажете као негација, а во ствари вие денес го негирате токму тоа што е направено тогаш. Вие кажавте сега за сите тие работи. Меѓутоа, некои работи во историјата не можат да се негираат. Истражувавте многу, објавивте неколку текстови. Дали најдовте доказ за можен политички ривалитет помеѓу Венко Марковски, да речиме Лазар Кулишевски? Многу ми навела дека таа, во наводници, голема амбиција, суетност на Венко Марковски, може би го чинела политичка кариера. Веројатно човекот се сметал дека треба да биде, не знам, новиот македонски председател на таа прва Народна република Македонија. Може би не председател, меѓутоа сметал дека ќе има високи позиции, тоа се гледа во оние биографски на президиумот, значи он ги имал, он дрмал на некој начин, владел со Македонија, веројатно чекал многу повеќе. До првиот момент кога настанува оној конфликт околу комисијата за јазик, тука почнуваат неговите проблеми кога се спротивставува на една група луѓе кои што не ги прифаќаат неговите и сугестиите на некоја група на луѓе кои што мислат дека не треба да ја преземе буковата азбука за значи вие мислите дека Венко Марковски паѓа како борец против србизацијата на македонската литература? Ба не само он, тука на таа тема паѓаат и Ченто и Шатев. Значи вие сметате дека Блаже Коневски, кој досега го изучуваме како татко на македонската литература, е всушност Троянскиот кон на тој процес на србизација на македонската литература, а Венко Марковски, кој го изучувавме како човек кој се одредил македонскиот народ и станал бугарин, е всушност борец за македонштината во литературата? Така ли да ве разбирам? Не, тоа треба добро да се испита, да се истражи дали е потребно тоа. Јас на пример не се согласувам со некои ставови на Венко Марковски во однос на азбуката. Добро, господин Ристевски, кој би ја прашал, како го доживувате вие Венко? Ко македонец, ко бугарин? До сега, до овие работи, поинако го доживував, сега поинако го доживувам. Зошто? Сега, по кажувањето на неговата внука, дека тој бил протеран, го подоживувам како голема жртва.
Никој не може да ве натера, никој не може да ве натера да поплюкате по све оно што сте го направиле, ако вие самите, ако вие самите насакате. Тоа прифаќа, мислам, тоа се карактерите од луѓето, ја затоа секогаш го истакнувам ченто посебен пиетет имам кон него затоа што ги издржал тортурите, абсолютно, оставил семејството да му гладови до крај, си останал оно што бил. Па и Павел, такви личности па Павел... во историјата се многу малку. Кое следим ова дебата, да речеме околу Винко Марковски. Гледате некако во тавчето се фрлат две тези. Првата теза е вели дека Венко Марковски всушност паѓа во немилост бидејќи се спротивставува на српскиот притисок во Македонија да се прифати таа Вукова азбука или азбуката на Вук Караџич, и втората теза дека со всушност отфрлањето на концептот на Венко Марковски, Лазар Колишевски и другите околу Лазар Колишевски, Блаже Коневски, целата таа комисија, всушност на одреден начин гудират темелникот на одродување на македонскиот јазик од бугарскиот, односно од јазикот со кој имат исти корени. Всушност, Венко за посебна македонска азбука се застапува уште од неговото доаѓање во 1943 година на Караорман. Односно, што подразбирате под посебна азбука, различно од српската, различно од бугарската? Овие карактеристични знаци од бугарска, од српска посебно. Посебни знаци. Посебни знаци. Тука во тој процес е силен веројатно српскиот притисок да се прифати таа Вукова азбука. Како што е, како што притисок е до тој степен што се оди, на пример, еден член, учесник во работата, не е член на комисијата, Милка Баланлиева, Бавланлиева Ѓорѓевиќ, та вели да се прифати дури и латиницата и на тој начин ќе имаме југословенски јазик. Тука ми ја мислите дека Венко паѓа во немилост. Венко паѓа во немилост со тоа што кога во втората комисија се формира, тој се спротивставува. И Лилијана Чаловска му се заканува како партиски човек мора да го почитуваш ова решение и да го браниш пред масите. Лилијана Чаловска е тогашната сопруга на Лазар Колишевски. Да. Значи Венко се спротиставува на тој во наводници обид за србизација на македонскиот јазик. Да. Бидејќи околу 15 март 45 година целосно втората комисија ја усвоила Вуковата азбука плюс буквата З. И Венко реагира. И тогаш Лилијана му се заканува како партиски човек, мора да почитуваш. Мораш да почитуваш и овој став да го браниш. Меѓутоа Венко не се помирил. Знаете, имам чувство сега, Блаже Коневски бил предавникот, бидејќи ја србизирал македонската азбука граматика, а Венко паднал како жртва на браникот на борбата да се спречи тоа српско влијање во македонската азбука, правопис, литература и така натаму. Ите, кој е извртување на тезите? Не, и тоа проаѓа, и тоа една се повторува, втор пат се повторува, трета пат се повторува. На крај некои наши деца може ќе учат некоја нова историја која не одговара на вистината. Знаете, треба конечно, јас тоа го зборам со децени, не со години, да се прекине со тоа Срби, Бугари и така натам. Тоа е фатално за македонците. Ние сме биле под влијање едни на едни, други на други. Но ние одавно својот идентитет сме го формирале, сме го кристализирале. И основниот правец на нашиот развој е јасен и непобитен. Никој не може да го скршне македонскиот човек од тој правец. Се ова што се прави и на политички, и порано, и сега, се тоа е апсолутно, според мене, залудно. Залудно. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов. Вечера почитувани гледачи, можете да проследите нашата телевизиска емисија на тема Венко Марковски контроверзите на една политичка, животна и литературна кариера. Гледате репризата утре во 17 часот и 30 минути на 5+ телевизија. Ние се гледаме истниот петок во истото ова време. Пријатно вечер, Македонио, каде и да си.